Преместен во подножието на средновековната тврдина Исар, меѓу теченијата на реките Брегалница и Отиња. Во централниот дел на Источна Македонија, Штип, градот која обединува традицијата со модерниот живот. Денес е модерен економски и културен центар, град на текстилот, борењето, музиката, поезијата, политиката, универзитетски град. Проучувам по вкусната пастрамајлија, по археолошкиот локалитет Баргала, по бројните културни споменици. Во историјата најпрво е спомнат како пајонски град Астибо. Во византискиот период се среќава под името Стипион, а во средниот век го добива денешното име Штип. 1395 година паднал под власт на Османлиската империја. Од крепосен станал град со ориентален изглед. Во минатото бил трговско-занаидчески град со богата стопанска структура и транзитен центар на многу балкански источни земји, крстопат на многу етникуми, јазици, култури, место каде биле присутни бедата и богатството, мирот и немирот. Секој за себе бил сам, но и заедно со сите. Заедничкото живење на македонците, турците, ромите, евреите, ерменците, србите, власите, руските емигранти, бедните и богатите, учени и неписмени, староседелци, дојденци и минувачи. Во овој град беше најубавото за сите нив. Градот низ песната трајно ја оживува идилата на Ленка Пингова од Горно Мало, Цаат кулата без истенот, Каменит мост, Старконак, Бело брдо, Кадидере, Свети Илија, локалитетот Баби, за чешмите Ашајтеке, Хоџаалица, Новосело, славно по црквите, Бања Кежовица, Лъджите, по испеаните песни за убавата Рајна Бурева, Дончо Штипјанчето, револуционери и истакнати културни дејци. Ретко кој пазарџија не го пробал вкусното графче или не се засладил со татлиите на Јаја Цако. Турците во Штип биле доста суверени, имале џамија и турско теќе, каде ги вршеле верските обреди. Ромите во Штип од секогаш живееле од денес за утре. Но кој не чул за музичките виртуози, браќата Кадриеви, Ферус Мустафов? Штипските власи се познати по бавата влашка песна, кадифената носија, овчето сирење, штедливоста. Штипските евреи биле познати трговци на свила, басми, кадифе, разни украси, разменувале трговска стока, пари, злато. Куќите им биле во познатото еврејско маало, подредени од двете страни на реката Отиња, збиени во своевидно гето. Во големи и раскошни куќи живееле небогатите евреи. Синовите ги праќале да учат високи школи, а ќерките најчесто биле шивачки. Еврејките ја донесувале сета мода во облекувањето. Во подножието на Исарот биле подредени еврејските дуќани за текстил, златари, бижавчиња, еврејски семки, своевиден специјалитет на евреите од Штип. Бегај, бегај, лудо младо од мене.
единствената еврејка од Штип која го преживеала депортирањето од Македонија по 73 години повторно е во градот под Исарот. Ги посети еврејските гробишта во Штип и запали свеќе на гробот на својот татко. Половина живот ми помина во плач. Повеќе нема солзи во моите очи. Ми плаче душата, срцето ми се кине. За Штип би го оставила и Ерусалим, иако тешки спомени се врежани во мојата глава, уште кога бев дете. Тогаш имав само 8 години. Да не ми е семејството во Израел, моите 3 деца, би се вратила во Македонија и во Штип. Затоа на годинашново одбележување на депортирањето во Штип го доведов најмалиот син да види каде сум родена и каде е погребан неговиот дедо. Денес од еврејското мало нема траги. Останал убавиот спомен на братското сожителство. Корените никогаш не исчезнуваат. Еврејските гробишта се неми сведоци за нивното постоење. Cienješćin veste, ahët zhilose,